Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојавте. Петар Богоевски, гостин вечер во оваа емисијата. Добро вечер. Благодарам на покана. Благодарам што се озвавте на поканата. Како се одморивте после големиот маратон што ги имавте со бойкотирачите? Па да признам, утрото кога се разбудив бев изморен. Како, колку ви идеше, кога ја Три направивте? сати 3 часа, а? Да. Добро. Мислам дека успеавме да се договориме за нешто ситно. Али тоа е напредок. Не заврши со псуење, со Не, имаше другарски? Имаше неколку можности да одиме во таа насока, ама на крајот заврши пријателски. Како ти се чинат бойкотирачеви? Јас се ги разбирам. И тоа го давав како изјава уште во времето кога се случуваше тоа. И мојата теза беше дека тие луѓе од чисто срце и од искреност се вклучиле во еден граѓански активизам, политички активизам, верувајќи дека на тој начин, најдобар начин ќе го заштитат името Македонија на Републиката. И беа целосно несвесни, јас сум сигурен дека до ден денеска тие се целосно несвесни дека беа маша или внесени во една политичка игра која на крајот требаше да заврши по секако со промена на името, но да се испазарат со името, да се испазарат одредени ликови да живеат на слобода. И јас сум сигурен дека ни една од оние искрени души, честни души кои се борат, се уште живеат во битката дека може да се врати името на Македонија многу брзо, дека они се уште веруваат дека не биле во таква игра и ќе треба време тоа да го разберат луѓето. Можеби никогаш нема да си го признаат самите на себе. Јас, например, лесно си признавам за себе дека многу често сум бил влезен во политички игри, нечии битки, без да бидам свесен во што влегувам. Со самиот активизам во една партија, ти се впушташ во политики на некој кој ги води тие политики и ти не си секој свесен дека твојата искрена битка за победа на избори, дека на крајот ќе заврши со нешто што ќе биде скандалозно. Никогаш не можеш да знаеш. Па на крај сите војни завршуваат на зелена маса, додека стоката ќе гине по фронтови, ама така било од Буквално секогаш. така е. Загинатите се загинати, а генералите ќе пијаат виски од двете различни армии. И секогаш ќе биде така. И секој ќе биде така. И така и сега. Добро е човек да е свесен, па барем кога се внесува во борбата да знае што прави и што да Јас очекува. Тој идеализам дека, знаеш, да ги гледаш луѓето како едно тело и високо морално дека се исто колку што си и ти, тоа после на крај резултира со големо разочарување. Јас имам Ако ме разбираш. 25 годишен тренинг во комуникација со такви луѓе, пошто потекнувам од оние најцврстите, најголемите дувла, најпатриотските дувла на ВМРО, од местните општинските комитети и така натака. И сум навикнат да дискутирам со такви луѓе кои се полни со идеологија во себе и доаѓаат со премиси, со претходни убедувања. Чи на состанок они не доаѓаат да се убедат или да прашаат, него доаѓаат со претходни убедувања. И ние сите состаноци во ВМРО биле жестоки расправи да ги усогласиме претходно веќе создадените уверувања. Така да тоа беше така една емисија на тоа ниво. Да те прашам нешто лично, обично кога тебе ќе те поканам, реакциите се не ги читам тоа, туку ги читам кај мене, обично те обвинуваат дека си пробугарски ориентиран, дека сметаш дека Македонија. Кои се твоите лични ставови спрема Македонија, македонците, македонскиот идентитет, дали Македонија треба навистина околу тие идентитетски прашања? Мислам, веќе доволно време помина да се збори у ракавици, така да ти оставам слободно, можеш да се... Да, најотворено. Ја веќе порано беше бласфемија да спомнеш дека, не знам, си влегол у продавница која е про-грчка или про-бугарска, камоли да збори. Денеска веќе можеме слободно да збориме за различни идентитетски прашања, очигледно може да се збори. Јас си ги знам што сум и кој сум и за што си се залагам, но немам проблем и со другите различни мислења и мислам дека демократијата е токму тоа, да човек има и радикално спротивни мислења. Јас денеска пред да дојдам тука во емисија, само што е објавено по социјалните мрежи од страна на бугарски тролови, девете најголеми врагови на Бугарија и заштитници на северомакедонизмот.
меѓу кои не за жал добро што сум вброен јас, ама во екипата во која ме ставиле стварно не припаѓам. Таму покрај Груевски е Миленко. Не ми стои некако да сме заедно на иста листа, но еве вечерва сме објавени 9 најголеми непријатели на Бугарија меѓу кои сум и јас. И тоа е една проклетија или еден статус кој ме следи мене од детските денови, од младоста, од умаса. Чекај, ја имам друг впечаток дека вие сте напротив многу пробугарски ориентирани. Да, ма тоа е поентата. Значи, од една страна, србите секогаш ме сметаат за бугарофил и најпробугарски ориентиран. А па бугарите задолжително имаат име за мене веќе создадено. Јас сум за нив Пера Богојевич и сум платеник на српската држава и работам против бугаризацијата на Македонија. И тоа е зошто така? Тоа е затоа што јас од младински денови, од УМС, од студентски денови, од секогаш сум со исклучително изразен и чист македонски идентитет. За србоманите тоа не сватливо да си македонец, ако си таков македонец си бугарин, а за бугарашите не сватливо да си таков македонец, ако си таков македонец си србоман. Но они никогаш, барем не до 2021 година, не се помирија со фактот на постоење на натив Македонија, но што викаат американците, или натив Америка, ние сме натив Македонија, или природен македонец. И тука е најголемиот сукоп битка меѓу мене и бугарската историографија сегашна. Тоа е и најголемото несогласување. Тоа е дилемата, дискусијата околу создавањето на македонската нација, современата македонска нација. Имаш своје гледање став, сакаш да го образложиш? Апсолутно да. Ајте, молам, повели, надолго. А јас малце и ќе просурфам, како рече, 9 најголеми непријатели на Бугарија. Да, ама на бугарски јазик беше напишано. Сичко хубаво. Добро. Ще го најдеме. Имам и се извинувам. Ако е некој битен, јави се, не е проблем. Се извинувам. Битен е, али ќе се јавам дополнително. Не се исклучува телефонот, се извинувам. Не е проблем. Ова ми се случува прв во емисија. Во оној дел кога се обраќаме до нашата јавност, ние не можеме да очекуваме од нашите граѓани да бидат сите доктори на науки по историја, па да ги разберат нашите комплексни начини на изразување. И ако зборуваме за идентитет, прво зборуваме за различни типови на идентитет. Кај нас зборот идентитет значи дали си македонец или не си македонец. Добро. И тоа се меша по сите основи. Да речеме, бугарите последно искористија еден дечко кој мислел дека е македонец, кој живее, мислам дека беше Америка или Канада, камионџија мислам дека беше, кој направил генетски истражување на својот ген и во својот ген открил дека најголем процент од гените, генотипот, му е бугарин. И он се осозна како бугарин. И тоа во Бугарија се ширеше масовно во Македонија, како доказ дека македонците сме бугари. Но тоа е толку смешно за, да речам, поцивилизираниот дел од светот. Никаде во светот генетскиот идентитет не се меша со културолошкиот идентитет. Јас тоа најлесно го објаснувам за нас македонскиот народ со јаничарите. Јаничарот е македонец 100%. Он е роден во македонско семејство. Но се откажал но културолошки он е пораснат, не по своја волја, но он е пораснат и изграден во Турчин, во Анадолија и така натака. Он културолошки е турчин, дури екстра турчин, он е хард турчин. Екстремен. Да, екстремен турчин. Али генетски он е македонец. Истото го добиваме со овој бугаринот, ново сознаниот бугарин, на интернет, кој генетски генотипа му покажува дека неговите предци биле најблиски до бугарскиот ген, а културолошки он бил пораснат како македонец. И тоа не можеш да го земиш како изграден идентитет на база на генотипот. Затоа што ние во Македонија сега, ја и ти да направиме денеска генетски истражувања, може да испаднеме и најблиски, но може да испаднеме едниот со гени, не знам, германски, другиот со гени келтски. Убаво што го спомна, затоа што тоа е тотално неспоредливо. Ги видов резултатите на ИГН и тоа е просто зачудувачки колку имаме гени германски ние македонците овде. Не е зачудувачки. Ние имаме толкав наплив на германските племиња на населување на Балканот, особено во период кога доаѓаат и бугарските племиња, кога посебно во македонска територија, каде што ние имаме апсолутна една мешавина на гени. Ние имаме гени од феникиците, кои се постари како народ и од етничките македонци. Грците ги имаат повеќе тоа, но што е интересно, ради тракискиот елемент, бугарите имаат поголем процент на гени од тракиците. Така да,
не можеш да го земиш тоа како она што се вика персонален, личен идентитет кој го носам јас во себе денес. Но, јас културолошки сум роден и себе потврден македонец. Не затоа што сум само роден во македонско семејство или од родители кои се изјаснували двајцата како македонци, него сум себе потврден македонец. Како личност, како Петар, самостојна личност. При тоа сум целосно свесен за линиите кои ги влечам во своето семејство, културолошки. И тоа е многу интересно, еве прв пат во твоја емисија ќе кажам, тоа никогаш не сум го кажал. Јас сум во еден интересен конгломерат и затоа можеби ми е најлесно, може тоа природно ми доаѓа да проповедам по македонската јавност потреба од помирување на внуците од левите и внуците од десните. Затоа што за мене императив е да изградиме обединета македонска модерна нација, јас тоа го ви нарекувам сега посовремено надграден македонизам, нешто кое е mission impossible, буквално невозможна мисија за нас, барем со мозокот што имаме денеска на национална свест, тоа го направија грците. Грците има 4 типови на елинизам. Образлоши. Го имаат ахајскиот, го имаат елинскиот, го имаат ромејскиот хеленизам, византискиот, и го имаат грцизмот. Тоа е словенскиот идентитет на грците. Сите 4 успеа во последниве 100 и нешто години да ги спојат во еден елинизам, во една Елада, или Република Грција денешна, или демократија Елада, во кој сите типови на грцизам ги споија во едно и изградија современ грчки идентитет кој е супериорен на Балканот. Зашто ги спои сите можни идентификации на грцизмот. Ние ако го споиме македонизмот. А како бидејќи да ги споиш сите тие има некој, нели, македонизмот, словенски македонизмот, антички, бидејќи од нас се бара од некој да се откажеме, други да ги единствено да ги оставински постапки направиме. Да. Јас така ги представувам тоа. Ајде, Преспански договор викаме оставинска постапка со грците, се расчистивме околу македонизмот, сега со бугарите треба да се расчистиме околу бугаризмот. Веруваш ли ти дека со Преспанскиот договор е фер и дека е тоа така? Дека ние немаме право ништо да побараме и од антиката. Ама грците не го оспоруваат тоа. Како не го оспоруваат? Сега ќе ви кажам што барат грците. Сонцето од Вергина има проблем. Проблем е Александар Македонски. Зошто да не можеме ние да се идентификуваме со Александар Македонски? Шкотите можат да се идентификуваат, споменик имаат. Сега ќе ви кажам, значи грците се стварно исклучително силна дипломатска нација. Они уште во периодот на раѓање на грчката држава успеа да ја убедат низа светски византолози, историчари или други авторитети кои творат во таа област, да им стават назив хеленизам или хеленска култура на дел од македонизмот. Зашто македонизмот е супериорна култура на Балканот. За неја се борат сите. И бугарите, и Паисий Хилендарски, бугарскиот преродбеник, ја го викам македонски преродбеник, се бори за македонизмот. Да го прикаже дека Александар Македонски е човекот кој потекнуваат бугарите. Читајте го Паисий Хилендарски, тоа го пишува. Значи, за македонизмот сите се борат на Балканот. Но само грците успеа Ромеја да ја наречат Византија, а античката македонистичка култура, она чиј основач е Аристотел де факто, духовен татко, спроведуваше само Александар, успеа да ја наречат хеленизам. И тие успеа два типа на македонизам, тоа е византискиот или ромејскиот македонизам и античкиот македонизам, да им стават грчки префикси. И тоа е стварно голема визионерска моќ на грчката држава, грчките државници, мислители, грчките дипломати, идеолози на грчката држава. И они успеа да направат голем дел од македонизмот, да го конектираат со нивните идентитети на грцизмот по наше, елинизмот по нивни. И на тој начин они добија меѓународна подкрепа, поддршка силна, тоа да биде исклучително историско културно наследство на денешна Грција. Значи не збориме дали е правилно, исправно, точно и екзактно. Тоа е битка. Оние добија битката. Како сакав да ја започнам денешната емисија со тука во кај тебе. Тоа тргнато за што се бориме, ние на која држава сме лојални. Ако сме лојални на Македонија,
тогаш седнуваме и правиме историски наратив, доктрина, кој ги одговара на градење на македонската државност. Ако сме лојални на Бугарија, тогаш седнуваме и шириме божидаризам. Тоа што прават еден куп македонци сега во моментов во Македонија. Како што прават? Божидаризам. Од Божидар Димитров, овие 10 лажи на македонизма. Си го читал, го знаеш Божидар Димитров? Не сум го читал, ама знам за што се работи. Тој е најголемиот поточко на Тодор Живков. Го нарекуваме Живко божидаризам, пошто двајцата се духовници на тоа. Ако си лојален на Грција, тогаш седнуваш и ги развиваш темите на елинизмот, на хеленизмот и клиничката култура. Ако си лојален на Албанија, тогаш почнеш да раскажуваш како Александар Македонски албанец и како де факто етничките македонци се дел од илирските племиња. Ако си лојален на Србија, ја раскажуваш приказната дека Македонија е де факто стара Србија. И така натака, и дека врањанскиот дијалект е најстариот српски дијалект. И така натака, и така натака. Сега ние имаме проблем со македонскиот народ. Не знаеме на кој сме лојални. И тие најчесто што ми забележуваат на мене и што ми бараат во мене филства и манства, за нив е несватливо да постои таков натив македонијан како мене, кој е лојален само и само на македонската држава. И јас си создавам историски наратив, си создавам историски мит, тоа е концептот твој. Историска приказна за изворна македонска национална државна доктрина. Ние таа немаме. Денешната Македонија почива на старата југословенска доктрина, каде што многу митови о минатото се потиснати на страна, многу митови се глорифицирани, за да бидеме колку што е можно поблиску до српско-хрватските говори, до српско-хрватските убедувања или српско-хрватскиот мит. Пред се српскиот, да бидам вака поискрен. Тој мит не е доволен и не е одржлив денеска да ја храни македонската современа европска државност. Ме разбирате? Добро. Имаме тука една среќа, тоа што Тито беше прозападен политичар и Западот, титовизмот го сметаат за пријателска идеологија на Балканов и тоа некако ни дава комодитет да западните земји, пред се Англија и Америка, нашава титовистичка доктрина на која се почива денеска Македонија, да ја има поддршката од тој краен Запад. Но кај германците ситуацијата е малце поразлична. Кај австриците исто така. Кај италијаните многу поразлична. А и тие се дел од Европската Унија. И ние треба да сме свесни дека доаѓа време на новата генерација македонци, родени во независна Македонија. Веќе децата родени после 90-та година, порасна и се возрастни луѓе, веќе се луѓе со професии. Од нив голем дел се веќе доктори по историски науки. Че дојде време кога ние, новата генерација, баш онака изворни македонци пораснати во македонската држава, треба да си ја преземат врската во своји раце и да ја изработиме таа македонска изворна доктрина, која нема да биде во судир ниту со македонизмот, ниту со бугаризмот, со другите две култури, со албанската и српската државен или национален наратив, немаме толку спор. Имаме малце со Србија околу средновековните имаме малце држави. Повеќе со црквата. Со црквата имаме чисто политички спор. Они сакаат да не асимилираат преку црквата. Толку, ништо друго немаме. А меѓутоа со бугаризмот имаме многу сериозно нерешено прашање. И јас викам вака, ако ние зборуваме денеска за она за кое се залага Бугарија, а тоа е целосна национализација на бугаризмот на денешната современа бугарска држава. Што значи тоа? Тоа значи дека и ВМРО е бугарско наследство. Тоа значи дека екзархијата е бугарско наследство. Тоа значи тоа. Тоа значи дека ние доаѓаме во конфликт. Каков конфликт? Тоа значи дека она што го создавал мојот дедо и учествувал во изградба на екзархиската гимназија и црква во Крушево, треба јас да потпишам дека е бугарско историско и културно наследство. А не мое, на внукот, кој е директен внук по машка линија на градителите и моите другари, комшии низ Крушево, кои сме директни наследници на тоа што го граделе со своји пари, своји средства, нашите предедовци. Тоа е сега проблемот кој она што го бараат бугарите од Заев да го подпишат. Апсолутно да. Значи, што беше договорот 2018-17 година, Илинденскиот договор?
Тоа само јас го нарекувам Илинденски договор, зашто ми смета да биде бугарски договор. Тој не е бугарски договор. Тоа е македонско-бугарски договор. А е подпишан на ден Илинден, па јас го нареков Илинденски договор помеѓу Македонија и Бугарија. Тој договор, до тој момент бугарите беа подготвени на споделување на наследството на бугаризмот кој се наоѓа и на територијата на денешна Македонија, на денешната држава Македонија, Македонска република. А од друга страна, после моментот кога они, да видам поискрен, си поиграа со нив службите, кој што ги дал господ бугарите многу реагираат бурно, они се исплашија дека ќе бидат злоупотребени со тој договор. Реално договорот е во македонска позитива. И они исплашени дека ќе ги изгубат позициите во преговорите со Македонија, пребегнаа кон она на кој се навикнати и наративот, односно бугарското уво е навикнато да слуша, тоа е живковизмот, тоа е времето на комунистичка Бугарија. И они се вратија буквално на позициите од Тодор Живков. Денес они се на изворните позиции на Тодор Живков. За која година, кој договор збориме? Договорот од 2017 година. 2017 година. Заев и Бојко Борисов што го подпишаа. А што е тој поразличен од оној што ВМРО го подпиша со договорот за добрососедство? Лјупчо подпиша со премиерот Костов договор чисто на соработка на институционално ниво. Воспоставување на соработка во образованието, културата, размена на студенти, тоа беше, на уникатен начин во околу јазиците, јазик согласно уставот, македонски јазик согласно уставот на Македонија и бугарски јазик согласно уставот на Бугарија. Но тука Лјупче направи остапка голема. Во договорот помеѓу Југославија и Бугарија од 53 година. На Блед. Бугарија, Бледскиот збориме? не знам како е наречен, да бидам искрен се. За репарациите кога им се ослободени. Бугарија потврдуваат дека договорот се склучуваат на 3 јазици, меѓу кои е наведен македонскиот. И Бугарија го прифаќа со меѓународен договор македонскиот јазик. Подписот на Лјупчо е чекор назад во тој поглед. Во поглед на јазиците. Но еве да речеме дека е државнички потек во смисла да ги смириме тензиите со соседна Бугарија, која беше битен фактор за поддршката на македонската државност во 90-тите години. Иако не е воопшто заслужна. Македонската независност е целосно автохтоно македонска внатрешна иницијатива. Не сакам да се дава на неа префикс дека Бугарија помогнала за македонската независност. Тоа е лага. Тоа е фалсификување на историјата. Одиме понатаму. Зоран Заев подпишува договор во кој веќе подпишува со многу помоки на Бугарија, веќе европска Бугарија. Од Бугарија за времето на Лјупчо, која не беше влезена ниту во НАТО, ти добиваш Бугарија и во НАТО и во ЕУ, а ние сме комплетно на дното на Балканот. Заев ги повторува формулациите на Ѓорѓиевски во договорот, но ја искористува расположението на Бојко Борисов за да ги споделиме работите кои се заедничко историско културно наследство. Нешто што не го сакале претходно бугарските комунисти, онај Тодор Живков и како се викаше таа бугарската политичарка која многу ја споредува со денешната Екатерина Захариева. Ке ми простиш, нема да не можам да се сетам име, јас. Они во тој договор отворија тема во која требаше Историска комисија да ги разреши само проблемите во учебниците, за да не се учи омраза помеѓу младите луѓе на двете држави. Кој што имавме порано клето Турче, да ги нема такви... Или гнасна фашистичка бугарска рака. Или гнасната бугарска рака, туку да остане флоскулата фашистите. Тука Заев е утна работа за тоа. Не може да стои фашистички окупатор. Бугарите не биле фашисти. Мора да стои бугарски окупатор. Он се го бриши зборот бугарски, вика ќе стои само фашистички окупатор. Не е точно. Во Струмица немало никој фашистички окупатор. Во Струмица имало бугарски окупатор. Кој не бил фашистички, бил царистички. Ама бил бугарски окупатор, а не значи ме разбирате, значи нема потреба од еден
од една непријатност и фалсификат довлегуваме во уште поголем фалсификат. Зашто? Кој не турка да одиме таму? Да направиме уште поголема катастрофа со македонската историографија. Нема потреба. Треба да се соочиме со вистината и да изградиме, пак ќе повторам, автентична македонска државна доктрина. Ние не ја градиме. Бугарија за ова не се расправа. Нема расправа. Вие не сте влезени. Бугарија вика вака. Све е до 45-та година на Заев и Бојко Борисов кои се договараат они како ќе биде. Ние не знаеме што се договараат. Сега влезе таму со клизачи господинот Бучковски на ниво на лигавење по софиските офиси. Значи, сметаш дека Бучковски не е добро решение за оваа работа? Не, катастрофа е решение. Катастрофа, добро. Во која смисла? Мило ми е, пошто истото и јас го делам. Во која смисла? Мислам дека прво дека он нема капацитет. Прифати ја сега северно-македонски македонизам. Што значи тоа? Пази, и ти не знаеш што значи. Значи, ова игра со зборови утре може да ти ја извртат за секој можен сегмент. До бришење идентитет. Не постојат македонци, постојат северно-македонци. Значи, но можеш ли ти пред да продолжиш со да идеме твоето гледиште? Терминолошки ти од кога ние постекнуваме? Од кога можеме ние следствено? Од кога потекнуваат германците? Од кога потекнуваат русите или кинезите? Како може ние да бидеме во една вакуум дупка? Еве ќе речам, има малезиците можеби некои на тие островите затвореност. Дали е вулгарно што еден македонец? Од кај потекнуваат американците? Еве, јас се сметам за многу модерен и толерантен човек. Џорџ Вашингтон што е? И а таткото на Америка што е? И сметам дека имам антички корени. Добро. Сметам да можам да се повикам и тоа никого да не загрозува. Ја тоа го гледам поинаку. Те молам објасни го. Значи, нели ја чисто повеќе као провокација да се објасниш. Значи, таа култура ги направила љубоморни и му ја срушила самодовербата дури на римјаните. Кога доаѓаат македонската култура. Кога доаѓаат тие тука, они го добиваат така наречениот римски комплекс. Комплекс каде што они сваќаат дека не се најпаметните и најубавите и најмоките, туку имало пред нив многу постари, попаметни и во моментот многу поцивилизирани цивилизации. И они си создаваат наратив како римјаните потекнуваат од Троја, од античка Македонија, па како заминале и го создале Рим и така натака. После тоа кога заминале во Египет добиваат нов шок и така натака. Значи, таа култура е супериорна, јас некој објавив дека е најсупериорна култура на Балканот. После тоа, после римскиот период, македонските семејства или таа македонска аристократија и традицијата на македонизмот живее најмногу во Тракија, во Одринскиот регион. За време на создавањето на Источното римско царство Ромеја или позната како Византија, има 24 императори од македонската династија, кои се носители на македонизмот. Меѓу еден од нив е тој кој ги ослепе војниците на Самуил, Василий II Македонски. Неговите дедовци, неговите наследници се од македонската династија. И они се апсолутни носители на македонизмот како култура и како личен идентитет како императори византиски. Но не бугари, не бугарски. Не, они се далеко бугари. Они се баш битка меѓу македонизмот и бугаризмот е најизразена за времето на средниот век. Кога се борат за превласт, кога и бугаризмот е многу потентен, млад, свеж наратив, многу млад, свеж културолошки нова култура, нова држава која сака да експандира. И тука како Албанија денес, албанците денес. Па не се толку млади албанците, но во моментов зборам експанзијата нивна. Добро, може да се земи така, но бугарите биле многу поопасни во тоа време, многу посилни и спротивставувањето од византијска страна и модело најлесно со приказател македонизмот. Дури Јустинијан први, скопскиот император, нели, од Скопе родениот, ја создава Јустинијана прима во Скопе црквата за да ги ромеизира, да ги христијанизира словените, а да не дозволи да бидат под влијание на другите племија кои се населувале. Словените сме биле многу по-меки,
полесни, но многу тешко за християнизација. Многу тешко пристапувале кон християнизација. Ние словените. Да, и таа црква не заживеала никогаш во Скопската црква. Јустинијана Пример зборува. И сега во таа битка од самото доаѓање на бугарите на Балканот. А тоа ни се корените на паганштината наша, зошто толку обстанува? Не. До денеска стои паганштината. Како не? Се тоа што го правиме со јагниња која колиме да ставиме во темело. Со палење да палиме огнови по Скопе така, во центар. Да, тоа е сето паганизам од времето пред да станеме христијани. И ние до ден денеска замисли не сме го откажале тоа. Па камо ли тогаш замисли што сме правеле? И каков отпор сме давале на христијанизацијата. Не, оти, знаеш, она за христијанизацијата има малце еден романтизам дека ете ние Лидија првата македонка која се го примила христијанството, каков ние христијански, нели, малце поинакво не е Лидија, дека... Либијка е. Малце е утка во преводот. Не е Лидија, тука е Либијка. Па не знам Либијка. И на други места го сретнувам како Лидија. Но како и да е, Македонија како територија и како тогашна римска провинција ја има во 3 Македонии. Македонија не е прва поделена во Букурешт 13 година. Македонија е поделена многу претходно по распадот на Македонската империја од римјаните на Македонија, 3 Македонии на Балканот. Прима, секунда и терца. Како и да е. Во суштина, ние имаме битка на македонизмот и бугаризмот од тогаш. Ние, зошто е тоа така? Затоа што во Македонија започнале зачетоци за создавање на засебни кнежевска, словенски кнежевства и засебен идентитет, кој не бил под контрола на Константинопол, кој не сакал да се подчини на власта на Константинопол и на христијанството. Бугарите се буквално дојдени на Балканот на повик на Константинопол, да ги поразат словенските кнежевства. Но тие останале тука и не си заминале назад. Со што стануваат најголеми непријатели на оние кои ги поканиле да дојдат. Од денешна Волга, денешен Кавказ, денешна Украина, да речам, или од денешно буквално делот кој Путин го одзеде на украинците сега пред 2-3 години. Стоиш исто, веруваш дека таа наука е издржана, дека словените дојшле од север, дека не е тоа обратното, војската, дел од војската кога се распаѓа Александар Македонски, кој идат од тука на север, разбегување и така натаму. Знаеш зошто? Знаеш што ме буни? Мене од археолошки аспект. Јас сум плиток и површен човек. Ја не идам вака длабоко во ова. Знам на што мислиш. Значи, археолошки. Ние овде како Не е тоа копаме... така, мите е тоа. Океј. Професорот Атанасов... Јас се извинувам. Имам многу блиски луѓе на археолози. И, значи, сум го потпрешал. Значи, века, ништо повеќе од 2 метра не можеш да ископаш во Русија. Значи, цел тој крај ништо повеќе. Овде како копаме и наоѓаме работи до 18 метри. Значи, тоа ти е, како да ти кажам, тука нема јас сум или не сум. Постара цивилизација, длабоко е. Или како што викаат генетичарите. Која е првата раса на светот? Првиот човек бил црнец. Затоа што генетски најмногу мутации има преживеано црната раса. Со тоа покажува дека се најстара раса на планетава. Не би се согласил, но како и да. Океј, јас зборам чисто математички, не зборам ни идеолошки, ни со емоции. Значи, чисто го зборам бидејќи верувам дека има романтизам, но мислам дека тоа, знаеш, она малце со цевчињата префрливувале Дунав, па дошле, како што Љупчо Георгиевски се обидуваше да ни каже, дозволи ми ти оставив многу простор, имаше уште, нели, одеднаш имаме еден вакуум овде, кој дошле, нема македонци, античките исчезнале и дошле овие со цевчиња и словенски македонци се... Мислам дека е многу уште понаивна таа работа и им идеше во прилог па и на бугарите. Ти извадив од колок на предавањето. Не на бугарите, на русите. На русите. Јас знам таа теорија, професорот Атанасов ја предаваше уште 90-тите на универзитетот во Скопје. Дека словенската инвазија започнува од југ кон север, а не обратно. И ја познам во детали таа теорија. Но не ја прифаќам не ради друго. Ради тоа што веќе на светската историографија, на сите симпозиуми, на сите оние официјални историски, не параистории, него оние официјална историја, која е апсолутно поддржана од византолозите и од русите, пред се од руските византолози, кои се број еден во светот, која моди во нив во прилог, тоа е дека ние сме Словени, дојдени во 5-6 век и сме
словенски територии. А што имало овдека? Кој бил тука? Рим. Рим. И што луѓе живееле тука? И сме ги изелели тие луѓе, исчезнале како маите, ацтеките? Никој не го спори тоа дека никој не исчезнал. Тоа никој не го спори. Ја ви кажувам дека многу покасно, нели, колку века после доаѓање на словените, имаме македонска династија во Константинопол. Значи, тоа не е дека исчезнал, никој не исчезнал. Они си биле здрави и живи. Особено на територијата на која никогаш не отишле многу словени. Значи, тоа е Одрин и така. Првата приказна на грците што им ја продаде Киро Глигоров не држи вода. Ние немаме никаква врска со античката култура. Ние сме дојдени во 6 век. Не, јас вака гледам. Не во таа смисла национална, јас вака гледам. Добро. На нашата територија, на која сме успеале да воспоставиме државно уредување, ние сме наследници на целокупното историско и културно наследство. Што било претходно тука. Тука. Дали станува збор за пајонска цивилизација? Дали станува збор за пелазги? Дали станува збор за античката македонска? За елиени дали станува, ние се што било... Не, античките македонци не биле елиени никогаш. Не, тоа е друго сосема, тоа е друго прашање. Зборам вонземија, не се шегувам, карикирам. Добро. Значи, апсолутно. Како што ние денеска современиот француз нема директна врска со античките таму Гали и тоа, но нивната култура и тоа како си ја наследува. Да. И ние сме наследници на отоманската култура. Така. Ние сме наследници на илирската култура. Така е. Ние сме наследници на бугаризмот, кој постои тука и бугарската држава. И тука е спорот со Бугарија. Сега имаме еден голем проблем. Луѓето како тебе, кои се идентификувате како антички македонци, кој ќе му спомнам дека сме наследници на бугаризмот, они се чувствуваат некомотно. Зашто имаа создадено стереотипи и негативни чувства кон Бугарија. Не, прашање е што значи тоа? Ќе кажам. Од друга страна бугарите, националистите пред се, кои ќе му кажам дека не се македонците бугари, туку вие сте македонци, и дека... Да, во последното на Бојко Борисов ти му го каже истото, дека уствари вие не сте бугари, дека вие сте македонци, а не сме ние бугари. Така. И дека ние сме наследници на бугаризмот исто колку они. И јас се согласувам со тезата дека ние сме еден народ со бугарите. Само они треба да прифатат, треба да прифатат дека се македонци. Да. Затоа што и нашиот корен е подлабок, од кој потекнуваат и они. Потеклото на името македонци е многу постаро од бугари. Но каде е тука клучен момент? Во 2018 јас не верував, дури барав одговори од бугарите. 2018? Кога се подпише договорот, после тоа. Што не верувавте? Дека бугарите имаат сериозна намера и се покажа дека немале сериозна намера да го споделиме бугаризмот. Да го споделиме како заедничко историско културно наследство. Добро. Они некој дел ме убедуваа дека се подготвени на тоа. Денес се гледа дека не се подготвени и они сакаат се она кое е преродба и будење на негрците на Балканот до 45-та година да биде бугарско, а ние да постоиме од 45-та навака. Е нонсенс. Зошто е нонсенс, ја да одговориме треба? Прво, преродбата или будењето на славјаните во наводници на Балканот или на негрците е направен на база на антигрчка основа. На обидот на грчката црква да проповеда слово, да проповедат црковна, да проповедат нели Божјо слово на грчки јазик. Тогаш зборот бугарин и денешниот бугарин не е исто. Ние го добиваме зборот вулгари, прости, необразовани од грците. Не зашто сме биле бугари наследници на хан Аспарух, туку зашто грците од секојаш, јас сум крушевчанец, кај што имам и гркомани, имам и романо-влахи, имаме 5 цркви во Крушево, од сите можни вери во време на отоманите, од сите можни милети, и грците, грко-власите, или гркоманите не викаа или вулгари, или вргар, не викаа романо-власите. Тој назив на попрост човек е даден на сите ние кои сме ја одбиле грчката црква.
и кои не сме прифатиле да бидеме дел од грчката црква. Сме биле вулгарни. Сме биле вулгарни. Сме создале цркви и пред да се создаде официјално екзархијата. Будењето во 18 век од Паисий Хилендарски, Раковски и други будители, постарите Димитар Македонски и така натака, имаш една општа мешавина во нивните глави. Луѓето само знаеле дека не се грци. Не знаеле што се. Како истражувале по некои книги црковни, наоѓале литература за славната бугарска држава. Ама наоѓале литература и за многу пославната македонска држава. И буквално веќе пак ќе повторам, кај Паисий Хилендарски имаш приказна за бугарите кои се потомци на Александар Македонски. И тогаш имаш еден македонизмот е многу интересен. Он мутира како короната. Он мутира во многу видови. Античкиот македонизам, не е хеленизам, македонизам, од Аристотел до денес, до ние, мутира во десетици форми во историјата. Но сето тоа е ковид. Да, многу е заразен македонизмот, најзаразен. Многу полесно можеш да убедиш еден млад човек денеска дека е македонец и дека е бугарин. Има ли човекот право да се повикува на сето тоа културно наследство? Не, само сакам за бугарите да кажам. Македонецот со време. Ние, апсолутно да. Ние имаме ситуација кога дошле преродбениците и го добиваат зборот вулгар, или прераснува тоа постепено во бугарската екзархија, го национализираат, ама после создавањето на бугарската држава. А пред тоа го нема во таква форма. Бидејќи претходно ние веќе и создаваме македонски цркви, тука и без постојање на екзархијата кои не се грчки, и кога ќе ги бркаме грчките водици. Екзархијата е буквално заедничка македонско-бугарска творба, која ради постојањето на бугарската држава добива назив од султанот Булгар Милет и бугарска екзархија, Болгар екзархија. И во тој случај ние добиваме од султанот религија негрчка. Значи православни се и овие. И патриаршистите се православни. Ама тие се патриаршисти, тие се елини, фанариоти, а овие се Булгар Милет или булгари кои не се грци. Ама не се ни бугари. Ама не се ни бугари, не се грци. Се што не сме грци, сме во една црква за турците. За султанот. Султанот нема време да се расправа со нашите дневни приказни. Имаме случај во Прилеп. Но свест дека сме македонци, тоа има секогаш. Секогаш. Не е тоа измислено 45-та или 903-та, од секогаш како нишка дека сме македонци и низ фолклорот. И македонците тука се согласуваме? Апсолутно. И македонците кои оделе во Бугарија, секојаш ги викале бугарите маке, понижувачки. Маке. До денеска така не викат маке. Да. Као србиве чокалие. Маке. Така не викат до денеска. Македонците кои оделе во Софија во тоа време, секојаш знаат за својот посебен својата посебна припадност на тој локален македонски идентитет. Кога се одело во Истанбул, нашинци биле македонците, не биле нашинци оние што доаѓале од Добруџа или од Русе. Значи нашинци биле тие што доаѓале од Македонија. Секојаш го имало тој нашински идентитет, но никогаш не сме знаеле точно што сме. Будењето повторно на македонизмот на голема врата го прави повторно кој ако не Константинопол. Во неколку варијанти. Славомакедонизам, кој го зеде Југославија и го разви до невидени граници. Хеленомакедонизам, кој го киднапираше Грција на база на грчката црква, на база на патриаршијата, та не е само грчка црква, на Вселенската патриаршија и по род македонец владиката Каравангелис во Егејска Македонија го прошири македонизмот и го потисна бугаризмот на север. И сега каква ситуација имаме? Имаме ситуација каде што ние со бугаризмот ја споделуваме екзархијата како не грчка црква на двата народи, на двете нации денешни. Ова го збориш како историски факт. Апсолутно да. И ВМРО, која е револуционерна организација, која е многу близко конектирана со екзархијата и која
Дамјан Груев вика, кога ја создадовме сега идејата на дедото, на екзархот Јосиф, ќе отидам до Стамбул да му кажам дека неговата идеја е веќе добива корени во Македонија. И сега ние имаме тука едно заедничко историско културно наследство со бугарите, односно нешто што се во делот на бугаризмот, кој е на интересен начин многу сериозно испреплетен со славомакедонизмот, и тука се појавуваат буквално во историографијата констатиран македонски сепаратизам. Тоа што значи? Тоа е Гоце Делчев. Македонски сепаратист. Што значи? Он го има државниот идентитет бугарин, затоа што бил во Бугарија на школување, земал плата од Бугарија како бугарски војник, како бугарски офицер, и после како бугарски даскал на екзархијата, земал плата од екзархијата, и он го има државниот идентитет бугарин. Бугарин е во тоа време државен идентитет, не националност, етникус во денешна смисла на зборот. Но, што бил Гоце Делчев? Но Гоце Делчев го има македонскиот идентитет во себе. И он е најголемиот македонски сепаратист, кој вика Македонија треба да се ослободи со внатрешни сили, Македонија на македонците, која е многу постара од басната на бугарите и од ВМРО многу постара како идеја. Тоа е глупост дека е ВМРО одсака прво име на ВМРО и дека Македонија на македонците настанува после за Тодор Александров. Не е точно. Ние имаме 1880 година на база на македонизмот. Тоа е многу интересно. Го криеше тој југословенската наука, го кријат и бугарите. На база на македонизмот создадено привремена македонска влада. Не знам зашто те обвинуваат толку дека си пробугарски ориентиран, затоа што мислам делуваш толку хардкор, па дури на Ма не го разбираат луѓето тоа што зборувам. Сега ако ми ја фатиш мене секвенцата што ја кажа вечерва, не, ја ти ја дека Гоце Делчев има, дека Гоце Делчев има, дека е бугарин како државник, кажат еве го бугарофило што кажа Гоце Делчев. Све ми е јасно. И мојот пасош беше југословенски, така. Така, беше ти југословен. Југословен, али имав идентитет. А вече бугарите ќе ме обвинат за ширење на морковите на Александар Македонски. Нели на Сонцево. Но јас немам проблем пошто мојот идентитет е чист, изграден, и јас немам комплекс да зборувам со сите. Ова е клучето ја кажам. На база на македонизмот се обидуваат да создадат будење македонско. Правате превремена влада, во која влегуваат еден македонец, еден славо македонец во кој се конектираат блиску после со србите, ќе ти кажам и зошто ако сакаш со србите, и еден албанец. Во ВМРО е обид да се создаде македонска држава, но на база на македонскиот сепаратизам. Но тој сепаратизам е од бугаризмот. Се сепарира од бугаризмот. Ај уште еднаш малце рециклирај го ова. Имаш македонски, парафразирај го за после да ме сватат. Да разберат. Имаш македонски сепаратисти кои произлегуваат од македонизмот. Добро. Кои сакаат Македонија на македонците. Добро. Но се сепарираат од Грција, грчкото наследство, патриаршијата, оној славо македонизам кој владеел во тоа време. И имаш македонски сепаратизам кој произлегува од бугаризмот, од екзархијата, кои викаат вие си сте бугари, но ние сме македонци. И се сепарираат од бугаризмот, се сепарираат од бугарската држава и не сака да се борат за голема Бугарија, туку сака да се борат за автономна македонска држава. Македонија на македонците. И двата се во суштина иста цел имаат, создавање на македонска држава. Но ткивото, темелот, едниот им почива културолошки на македонизмот, тие се блиско конектирани со приказните и сказните за Александар, за големиот Александар, а другите почиваат на база на бугаризмот, кој е создаден на база на Паисий Хирендарски или преродбениците, кој бил посвеж, но многу несигурен во себе. Секојаш било помодерно да си македонец, гркоман да не зборам, тоа било аристократ. А да си бугарин било понижувачки. И многумина наши богати, меѓу кои многумина како Праличев и други во Охрид, Робевци така натака, биле македонисти и се идентификувале со македонизмот, зашто тоа било престиж во општеството. Тоа било престиж. А бугарин да си било катастрофа, срам, брука. Јас потекнувам да не ме разберете погрешно од екзархиско семејство. И моите во дело моето, јас сум дефацот посетител сум екзархис, 8 дел на мајка ми мајка. Во тој дел, значи јас ова го зборувам свесен дека се себе понижувам.
Значи, ја не ги понижувам бугарите со што кажувам. И моите биле со екзархиски идентитет. И јас не сакам да си понижувам моите дедовци. Ја кажувам каква била вистината. Да не се лажеме сега, нема потреба да се лажеме. Што направи Тито? Знаејќи го ова, колку е помодерно да си македонист, визави бугарин, он го сузби комплетно од Вардарска Македонија бугаризмот, екзархистите. И ги македонизираше на база на славомакедонизмот. Тоа е она што бугарите толку хейтаат Тито и Југославија денес. Не може, поглед комплексот од квалитетот на животот, не може да го преживеат тоа, пошто он го истизна бугаризма комплетно од Вардарска Македонија. И што се случи? Македонизмот се покажа како многу заразен и супериорен. Го истисна бугаризмот и од Егеј и од Вардар. За малце и од Пирин. Македонизмот за малце фалеа уште 5 години со Ѓорѓе Димитров да го истисне бугаризмот од Пиринска Македонија. Каде е тука проблемот? Проблемот е тоа што луѓе кои имале контакт со македонизмот фамилиарен, ги имаш над 2,5 милиони во Бугарија. Они се бугарската елита. Имаш од Македонија 40 бугарски генерали. Имаш на УКИМ, на Софискиот универзитет, кај што јас пишував докторат, од ректор до последен портир се македонци. Професорите се пред се македонци. Имаш десетици, стотици, од премиери до министри, Ти до дав сега една научници, книга македонските генерали. до елита, до све. Тие 2,5 милиони и повеќе македонци се силно етаблирани во бугарската држава денес. Тоа го загрижи Бојко Борисов и човекот даде изјава, ако се сеќаваш, мене ме загрижува само малцинското прашање, ништо друго. Зошто? Признавањето на Европскиот суд за човекови права, на постоење на македонско малцинство во Бугарија, ги отвора портите за заразниот македонизам. А на Бугарија му е суштествено да живее бугаризмот, тие македонци кои знаат дека викаат ние сме македонци, да, ама како локален идентитет. Ние сме бугари, а сме македонци. Така. Тие така викаат денес. Така. Ама се плаши Бојко Борисов дека за 10 години под бајракот на Европската Унија, ако влеземе ние, со инвазивен македонизам кој што се создава во Македонија, може да зафати и да инфицира Бугарија. Истиот проблем е со Грција, Северна Грција, македонците. Истиот проблем. Не, во Грција си имаат хеленски македонизам кој е најсилен на светско ниво. Има преку 4,5 милиони хелено-македонци во светот. Пример, овие што се тепаат во Австралија со плаво знаме со сонцето на Александар и овие нашите со црвено знаме на сонцето на Александар и едни и други се исти македонци, со иста крв, со исто потекло, бегалци од Егејска Македонија, ама едните го имаат славомакедонизмот во своја култура, другите го имаат хеленомакедонизмот. И се тепаат со едните со плаво, другите со црвено знаме, со исто сонце. Во очите на светот се смешни. Исти македонци се тепаат меѓу себе на база на 2 мутации на македонизмот. Значи меѓу себе се тепаме македонците во Австралија. И со македонците во Бугарија. И со македонците во Америка. И со македонците во Европа. Секој се самоубиваме македонците меѓу себе. Сега, јас го разбирам Бојко Борисов длабински. Викаш дека Гоце Делчев од таму му е таа големата дека повеќе предавници овој нема од таму, да. Од овие сообрази. Гоце Делчев бил изразен интелектуалец, од таму е. Проблемот каде е? Он ги разбирал дека и бугарските македонци и овие македонци самосвесни за самостојна сега ова едноставно се бореле меѓу ова што го кажав вечерва, не го разбира ниту Заев ниту Бучко. И они одат на приказната, на преговори со Бојко Борисов, абе види брат, да си помогнеме да си владееме ти во Бугарија. Тоа е практичната денешна политика. Не, слушај, ама не поминува тоа во Бугарија. Тоа поминуваше 90-тите во Бугарија. Така. Во оваа моќна денеска Бугарија тоа не минава. Вика бугарите, џабе се лигучите по офисиве. Зашто? Зашто бугарите не ги интересира да имаат автопат, тоа е лага дека Тито не сакал да има автопат Скопје Софија. Бугарите не сакаат. Затоа немаме ни железница ни автопат. Така е. Зошто? Бидејќи бугарите сакаат да ја бугаризираат или ребугаризираат Македонија денес. На тоа пример го сонува господинот Каракачанов. Он го работи по тој дел. Али да нема автопат, да нема комуникација и со 2-3 шамара. А Бојко е свесен дека шамарите ќе бидат обратно. Ако има железница автопат, македонизмот е толку посупериорен, што ќе се случи македонци да се расправаат се тепаат со македонци во Софија, а не со бугари во Скопје. Ме разбираш ли?
Тоа Заев и Бучко не го разбираат. И они му викаат, ние сега ќе направиме, ќе отвориме економија, ајде ќе направиме ако треба и авто, па ќе се позајмиме пари. Ма тоа не го интересира Бојко. Бојко го интересираат ова, малцинското поашање. Ама викаат, ние не бараме македонци таму, тоа си е внатрешна работа на Бугарија. Да, ама тоа е проблемот. Значи, крајната цел што е на Бугарија во овие преговори, што да Не знаат што сакаат. Ме утепа сега. Ама така е, не знаеш што сакаат. Ја викам, слушај, знаеш како доаѓаш, пишуваш една формула како математичар и викам сега резултатот, значи, што е ова? Значи не знаеш што сакаат. Они од една сакаат, свесни се дека со што го прават и прават услуга на Србија и на Русија, свесни се. Свесни се дека ќе бидат сега фатени на ударот на Запад, на САД, на Америка, која сериозно ќе се вклучи во процесот. Свесни се дека Европската Унија ќе мавни силно врз нив, бидејќи во очите на европејците ти под бајракот на ЕУ правиш асимилација на народ во 21 век. Оти политиката на Краси за ребугаризација на македонците, со други зборови, асимилација на македонците. Бидејќи од нас се бара да признаеме дека сме со бугарски корени. Тоа ако му го кажеш на Мекалистер, на Меркел, на французите, на на Доналд Туск, лидерот на Бојко Борисов на ИПП, тие ќе повратат на маса. Ти на нив да му зборуваш за асимилација во 21 век, па тоа е надвор од умот. И затоа Захариева како маче преди вика, многу е тешко да објасниме каква е нашата позиција. Еве вие вашата позиција, ваква е. Вие исплашени 2017, 2018, 2019 се вративте на позициите на Тодор Живков, на позициите на СССР. И сега сакате да ви поминат не нашите титовистички позиции, тие полесно поминуваат во ЕУ. Они сакаат позициите на СССР и на Сталин да поминат во ЕУ. Тоа нема шанси. Нема шанси никакви. И они се многу сериозно загрижени зашто ќе изгубат битката. По 100 пат Бугарија ќе ги изгуби сите битки и на крајот и војната со македонизмот. Ние треба да најдеме начин како да го релаксираме не само Бојко, бугарското општество, сите заедно. Ајде шпекулирај, како? Не шпекулирам, точно кажувам. Не, шпекулирај како да го направиме. Точно кажувам. Точно имате идеја, представа како. Дали ти се навредуваш кога ти речат бугарите, абе ти си македонец сега, ама твоите дедовци беа болгари. Не ме вредја, ама не е точно, смешно ми е. Не, дали те навредува кога ти речат ти си јаничар. Значи ти си се одродил. Да, не сум. И тие таму се чувствуваат исто така. Они вика вака, Петар, ако ја прифатиме твојата вистина. Значи јас сум јаничарот. Ние сме одродени од македонците, па станати нешто друго. Ама јас му викам да, ама ако ја прифатаме твојата вистина, тоа јас сум јаничарот. Значи имаме проблем. Ние сме браќа, братучени сме. Не сме браќа, братучени сме. Како се надминува ваква? Но и двајцата сме јаничари на масата. Кој е јаничарот? Ова е веќе dire straits, ова е безизлезна ситуација. Многу сериозна работа е. Тоа е тоа што Бугарија е кочи да најде решението со Македонија. Значи, ако она во нешто не признае, она и се руши целиот концепт нејзин? Паѓа Бугарија, како држава. И они треба да се самоубијат. Да ја прифатат нашиот наратив. И сега, ние по друга страна па немаме храброст. Што? Да ја осудиме УДБА и убиствата во Македонија, меѓу кои и дел и на религијска основа, на антиекзархиска основа, каде што се убиени многу, еве во Бигорски манастир се убиени десетици монаси од српските служби. Или уште ги наоѓаат таму по тие околу манастирот, фрвани по јамите, коските на монасите. Ние не сакаме да се откажиме од просрпското наратив. Ние не сакаме со србите да се расчистиме, зашто ние имаме антисрпски востанија во Македонија. Охридско, Тиквешко востание. Ние имаме страшни злосторства на србите во Македонија. Српските жестокости во Македонија се многу поголеми од сите други. Никој не направил толку зулум колку србите во Македонија. Има едно вели ама тоа не сакаме да го прифатиме. Тоа што за 5 века го направиле турците овде, србите 10-кратно повеќе за 5 години. За 20 години колку владеја. Така, да. Точно е тоа според вас? Точно е тоа, апсолутно. И во таа ситуација ние сега, или Бучковски, или Заев, или нивната партија СДС, знаеш, про бивши комунисти, нивниот мозок е закочен на југословенската доктрина. И затоа толку бурно реагира Тито кога се спомна. Да. Гледате дека цело општество се крена. Се крена за Тито. А па бугарите го мразат Тито пошто мислат дека он е авторот на дебугаризацијата на Македонија. А не. Не, он ја подкрепи само Македонија. Што направи он?
ги праша македонците, кај ве боли забот? Абе забот не боли во црквата. Ние од султаните уназад векови се бориме за македонска црква. Ни даваат ни едни, ни други, ни трети. Ниту бугарите, ниту србите, ниту грците. Зошто до 68 чекавме? Епа вика, па немавме владици. Ги убија србите. Немавме владици. До сите беше единствен владик. Знаеш, после едва направи уште 20 други владици, Кирил покојниот, не Кирил беше секретар на Ние немавме монаштво. 20 немавме монаштво, се беше убиено. Црквата не беше убиена. Интелигенцијата не беше убиена. Интелектуалците, писмените не ги убија. Се ни убија. 3 пати убива на македонската интелигенција во историјата. Обезглавување на мозокот. Ние лоботомиран мозокот на македонците. 3 пати во историјата. Па нема друг народ што е колку нас настрадан и малтретиран од другите, најмногу соседите и од браќата. Сакаш да направиме пауза, да вклучиме само телефони, да завршам да поентирам, или сакаш да продолжиме со... Ќе се исклучиме само секунда за да Не, дали сакаш да продолжиме со твојов наратив или да направиме некој... Ај ќе се договориме на само пауза. да завршам секунда со ова. Не, нема проблем. И повеќе слободно. Ние треба да собереме сила, да ја пресечиме па почната врвста од Србија, од југословенската долина. Тоа не значи дека јас ја осудувам Југославија. Југославија го имаше најдобриот систем за образование и за здравство во светот. Се согласувам. Ние можеме да го искористиме тоа. Апсолутно. Ја не викам дека Тито направил поголеми злосторства од Караџорџевиќ фамилијата. Не направил. Караџорџевиќ направиле поголеми злосторства во Македонија. Така. Ама не можеме да препишеме злосторствата се од Караџорџевиќ и на Тито. Така. Кога он ги заклал Караџорџевиќ. Ме разбираш? Јас Значи ја не живеам во бугарскиот филм се што е српско и југословенско нечини и обратно. Во српскиот филм се што е бугарско нечини. Не. Јас си гледам македонските интереси. Тоа го нареков балкански компромис. Да се балансира во Македонија влијанијата на сите соседи. Така Македонија ми е најбезбедна. За која јас се грижам. Зарем можното? Можно е, да. Еве вака во што го зборувам. Проблемот е како ќе се објасниме сега со бугарите. Како? Кој е јаничарот е проблемот? И ја му објаснувам, ајде ти преска те праша. Како може тука баланс да се најде во тоа? Ајде да се договориме никој да не биде јаничарот. Него да кажеме дека во еден природен развој на модерните нации и француската нација создадена пред 2 века. Значи природен развој на нациите на Балканот. Ама они не се откажуваат ние да потпишеме. Не, они се плашат за Бугарија. Че избора држава. Да. Ние треба да се договориме со нив дека... Значи, не е целта некоја параноја дека они на некој начин ќе не бугаризираат или оваа држава ќе се дили. Има една екипа кои сонуваат и мислат дека може да го вратат времето од пропагандите и дека Македонија треба да се ребугаризира. Влеземе во таков филм се, они така мислат. Но Бојко Борисов со екипата друга, помодерни политичари, кои викаат добро бе, ние ви ја признаваме реалноста денешна, ама не знаат како да ја признаат. Ама, и тука застануваш, што е тоа ама? Ама ќе ни се уништи Бугарија. И сега како ние да најдеме начин да ги релаксираме бугарите, дека не амбицираме да ја срушиме бугарската државност и бугаризмот. Оставинската постапка која треба да ја спроведиме за нашите прадедовци, треба да биде направена како во секое семејство. Оставинска постапка. Братучедите не се трпат, дедовците биле браќа, ама ама има суд кој ќе пресуди на крај. Па да не одиме на суд е работава. Да не одиме се во Страсбург, да не одиме се пак како со грците. Па 30 години чекаме со Бугарија. Кај си видел ти македонско семејство кое седнало на маса и се разбрало? Ајде да пробаме. Затоа се борам и тоа пишувам секој ден колумни. Да најдеме начин како да ги релаксираме бугарите. Дека не се јаничари, дека немаме намера да ја срушиме Бугарија, дека нема да биме инвазивни натаму, туку да се договориме дека ние природно сме ги примиле културите по чие дејство сме биле најмногу во одреден историски период, во судбина, старите го викаат судбина, историчарите го викаат одреден историски период. Како што сме примиле турцизми, сме примиле и бугаризми. Тоа се факти. Но сме примиле и србизми. Апсолутно. И сега во таа судбина, која не снашува македонците на Балканов, во таа судбина, ние сега треба да работиме на помирување и да работиме на тоа да ја затвориме приказната од предавствата од минатото, од јаничарењата и поделбите, а да отвориме на европска приказна во која ние, секој како модерни нации, бугарите мора да прифатат дека македонската современа нација е создадена на основ на природен процес, исто како грчката, како бугарската, можеби најпоследна, можеби најнова,
ама создадена на сосема природен процес. Неизмислена, Неизмислена. ненаслено, не проект на Сталин и на Тито. Ама нема Павел вака се. Македонскиот Гемиџија. Македонскиот војвода. Тој кој го бил, нели, додуша Борис Сарафов е организатор на Солунските атентати, ама Павел Шатев е главниот спроведувач на терен. Доктор по меѓународно право од Сорбона, кој го убедувал коминтерната Сталиновци, Лениновци, дека треба да поддржат македонски народ, Македонија на македонците. Он потишал кај нив како македонец. Не го измислил Ленин, не му бил Ленин, оне кој се викаше Аспарух, не Аспарух, оне кој се викаше со русково семејство нај што му беседеше монахот Распутин. Распутин не бил Ленин Распутин, па му баел на нашиот Гемиџија, да го направи прво македонец, па овој па него да го убедува да измисли коминтерна во македонци. Не. Он како интелектуалец видел шанса во тој ран социјализам, во тој ран мултикултуризам или тоа како се викаше, како викаат. Твоево размислување ми е многу блиско со Блаже Ристовски и неговите истражувања во врска со... Не сме исти, различни. Не сте, ама доста ми е слично. Стоеше строго на југосвенската доктрина. Јас сакам да ја апдейтувам. Не, зборам за природбениците. За природбениците многу интересна состојбата. Мене се омилени македонските сепаратисти. Кога се ја мачеле душата, на сите му докажа дека се нешто различно. Не разбира. Дел македонските сепаратисти не знаеле скроз што се, ама знаеле дека не се бугари, знаеле дека не се грци. Ме разбираш? И они се расправаа со нивните колеги по школи, по универзитети, ама не може точно да се произнесат што се, или не може да најдат точна линија. Ако се фатат на база на македонизмот, се судира со приказната на Каравангелис, кој ги убива македонците во Егејска Македонија, кој не прифаќа грцизација. Така? Ако се фатат на база на екзархијата, добиваат од бугарите по дефолт нарачка да бидат бугари. И тоа е многу интересна една но тоа е уште повеќе факт дека сме автентични од едните и од другите. Да, зато се вика преродба. Се преродуваш, се повторно себе сознаваш. Во таа доба на отоманизмот, кога сме западнале во заборав и сме заборавиле кои сме, што сме и како сме, кога сме немале право да јадеме ниту месо. Не знам дали знаеш, македонците за време на Отоманското царство во 15 век, да речам, имале жива мера 50 кила. Најдебелиот македонец бил 50 кила. Едве растеле до 1,50 м. Јаделе 100 грама месо од овца само за Великден. Живееле во тешка сиромаштија. Македонците 20 души сретнувале еден турчин и се тргале по настрана од страв, од и турчинот за нив бил вселенска, вонземска раса. Не разбираш, ти читај го Христо Матов, читај ги спомените, читај го како се мачеле со Дамјан Груев овие робови, робски мозок да направат револуционери, војводи они да направат. Па тоа е невидено мачење. Тој вика за Кочанскиот крај, таму вика се најзатуцани, тоа е страшно вика нешто. Таму вика не може да ги натераш да спомнат нешто против турците, се плашат да зборуваат против турците. Ова е многу напатен народ тука. И од таков робовски менталитет преродбениците создавале култура, во услови кога те забрането да правиш културата. На диво ја пишувале културата. А војводите создавале револуционерна организација пак на диво, забрането. Ти од робови правиш востаници. Од робови правиш војводи. Тоа е многу тешка задача, тоа е невозможна мисија. И тие го направиле. И се во нивните дела, читај ги што буделе. Буделе луѓе кои се аморфна маса. Тој имаш американски... Вакво издание на тебе не сум видел до сега. Имаш американски... Да ти кажам како вечерва што се покажа овде во емисија ова што го говориш. Не се го зборувам исто. Не, ама каде си го зборувал? Не, Груевски ми направи кампања, антикампања со реформите и ми фрли анатема како најголемиот предавник, никој нема представа кои се моите емоции, внатрешни моите чувства и кон Македонија и кон други работи. Зборам за медиумски, ја вака не сум те гледал, ама и не ти е даден... Уште ова и може да еме пауза. Не. Имаш македонски истражувач. Што после тоа ќе зборим? Ова само сакам да го кажам. Не, ќе збориме. Ова многу битно е. Многу е жално за македонците. Прават истражување и викаат што се твоите очекувања од животот. Докај стига твојот мозок. Тоа било многу интересно во тоа време, 18 век, 19 век, кога се пуштила железницата на Ориент од Стамбул до Париз.
нели, почна да се движат. Да доаѓаат тука британци, американци. Првата железница на Балканот е Скопје-Солун. Не, има железница Ориент Експрес од Стамбул до Париз, која ги врзува. И тука има веќе мешање на културите и доаѓаат оние попишувачи, доаѓаат оние романтичари кои сакаат да ја проучат Отоманската империја. И наоѓаат таму човече, 1, 2, 5, 10, 100 човечиња во 100 села, исти. Не знаат што се. Но ги прашуваат што е твојот императив. Докај ти оди твоите амбиции, во наше денешен збор кажано, странски збор амбиција, твоите амбиции. Он вика да преживеам, да не ме заколат утре. Пошто и колеле најмногу. Да не ме заколат утре. А друга амбиција, нема амбиција. Неговата ќерка ја силоваат. Ја земаат насила. Неговата жена ја силоваат. Неговиот син или го земаат, или го убиваат, или го малтретираат, или оди чирак на кај да преживее. А ова има амбиција само да преживее. Оттаму е она со кобурот, за кога ти е кобурот каур. Она приказната знаеш. Значи, тоа е евидентирано патеписците западни. Че овај народ бил до толку утепан, не да мисли на бугаризми и македонизми, не мисли на култура, единствено се идентификувал со верата и со Исус. Толку имале од идентификација. Знаат дека се христијани, рисијани. Викале, ние сме рисијани. Толку од идентификација. Само затоа и сме обстанале. Црквата го зачува генот, да продолжиме да функционираме како народ. И затоа за мене е толку битна МПЦ. Сакаш да ја завршиме тука емисијата или сакаш да продолжиме? Ако како сакаш ти? Не знам. Не знам колку имаме време направено. Имаме време уште. Ајде нека биде пауза малку па ќе продолжиме уште 15 минути што понатаму. Одлично. Одиме режи. Продолжуваме со разговорот, господин Богоевски. Признавате дека до сега вака не сте имале простор да се изјасните никаде медиумски. Ја бар не сум веќе. За историска теорија се потребни сати и сати. Ја ви благодарам. Ова емисија дава таква можност. Јас ви благодарам. Бидејќи направив еден серијал во врска со овие прашања со Бугарија, затоа што ја никогаш не го гледам тоа наивно. Знаете, никогаш не сум прифатил Груевски е предавникот, Бранко Црковски е предавникот, Љупчо Георгиевски е предавникот, Зоран Заев е спасител. Или предавник и он, и така натаму. Или бугарите не мразат, грците не мразат, србите не сакаат, русите не сакаат, американците не мразат. Нонсенс е за мене тоа во политика, тоа се стереотипи. И може би понекогаш сум бил и ја понесен од таа плима, но мене сите инстинкти, а инстинктот мене ми е најправилен. Ја не сум некој интелектуалец, површен човек сум. Секогаш ми говори, што е тоа што го прави Заев, што го излекувам као заклучок, додека пие вода, викам што да продолжам со вас сега разговорот. Но знаете што имаме? Вака сега мене ми излекува заклучок. Значи, најголемата опасност за Бугарија е ние да влеземе вака здрави пави со овој ум безоткажани од она што сме во Европска Унија. Тешко ни во иднина затоа што велите шминкерска работа е да си македонец. Добар бренд е. Они се, да речеме, некоја копија, ние сме Армани. Бренд е. Така ве разбирам, се ја вулгаризирам. Добро, да, македонизмот е супериорна култура. Значи, во тој случај, ја можам да извлечам заклучок дека овие одстапки што ги прави оваа наивна и троштина, наивна на нас медиумски, не знам што се дешава на вистина на тие преговори, дека Заев ова инсистирање со 300 овие одстапки е можеби најповодната работа да ние влеземе во ЕУ и НАТО и после чао рагаци. Бидејќи ние ако влеземе во Европска Унија, нели сега се поставува прашање што бараме ние во таа Унија, ќе се распадне Унијата и така натаму и така натаму. Но
Вие го рековте во емисија. Од вашево кажување ја го излеков заклучокот. Значи, најповолното за обстанување на Македонија, на македонизмот, за нашиот идентитет, е да влеземе во Европска Унија. Да. Има малце разлика од бугарското и со грчкото прашање. Бугарското е 1000 пати потешко од грчкото. Со грчкото ние се расчистувавме околу типови на македонизам. И викаме, ние ќе озајме овој тип на македонизам, вие тој тип на македонизам и готово. Вие сте славо македонци, ние викаме, вие сте Хелена и завршуваме приказна. Меѓутоа, со поглед на бугаризмот имаме една нова тенденција на Бугарија од последниве 2 месеци. Тоа не го бараа ни грците, не го бараа никој од светот од нас. И тоа многу сериозно ме налути некни кога го слушнав од комисијата од господинот Драги Георгиев. Тоа е развој на сосема нов тип на фалсификат идентитет за нас, како замка за нас, за нашата иднина и иднината на нашите деца. Тоа е создавање на северно-македонизам. Северно-македонци. Тоа се слагам. Новокомпонована нација ние не можеме. Нема прво да се одржи. Тоа не е само самоубиство. Ама дали е тоа можеби тоа е историски фалсификат. А дали тоа е тројанскиот коњ на Бугарија, кој се обидува да го подметне. Зошто? Со северно-македонизмот они се обидуваат да не доведат повторно во судир со Грција, а се обидуваат да го национализираат и комплетно во целосната своја форма бугаризмот да го направат историско-културно наследство на Бугарија. Вклучително и сите дејци на ВМРО, не само преродбеници, и сите дејци на ВМРО. И тука имаме проблем. Они сакаат да дојдеме до општиот заклучок дека ние како бугари на сила сме станале македонци и сега, пошто грците признаваат македонци и македонски јазик современо различни од елинскиот, грчкиот, тие ќе бидат северно-македонски. Малце технички проблем. Режија, дали се слушаме? Стиши го звучникот и намали го гејнот на неговиот микрофон. Благодарам. Мала дисторзија имавме. Се слушаше или? Се ворете, се слушаше, само малце имаше дисторзија овдека. Значи, тоа е буквално тројански коњ, но тоа е и голема навреда. Тоа е асимилација на македонците во 21 век. Јас никогаш, по ниедна цена, јас сум еврофундаменталист. Буквално еврофундаменталист. Јас за НАТО, за мене дури моите битки за НАТО некош ги наминува логиката нормалното и луѓето викаат претеруваш со таа твоја ориентација прозападна. Но таков сум. Зошто? Зашто знам дека мојата Македонија и моите македонци се најбезбедни и ќе бидеме најпросперитетни во европскиот свет. Зошто? Што е проблем со Русија? Што е проблем нас со истокот? Русија и кој стои за овој судар? Стои ли некој за овој судар воопшто? Русија нема проблем со Македонија, иако има проблем со постојана македонска држава. Секогаш ја рушеле. Русите го срушиле и Денското востание. Како тоа го сруши и Денското востание? Па на турскиот султан, рускиот конзул му јави дека спремаме востание на 2 август. На турскиот султан македонските позиции, војводите, четите, бројот на четниците, кај сме поставени му ги даде рускиот конзул. Така да не е тоа. Турскиот султан официјално си има во вестник заблагодарено на рускиот император за поддршката да го задуши Елинското востание во Македонија. Зошто на Русија е проблем македонската држава? Русија ја ситенува своите интереси. Сака една голема славјанска држава на Балканот која ќе владее со еден нивни човек. Василевска рече тоа е нивната експанзија која се обидува да излезе на топлите мориња од времето на Екатерина. Тоа е веќе блажеристички, но вистината дека Русија сака полтрони, не сака браќа, не сака пријатели, не сака соработници, сака полтрони. Тоа е Русија. Како Бугарија. Бугарите го примија тоа од русите. Бугарите под чизма руска станаа исти ко русите. Сега они сакаат тоа што им го правеле русите на нив, они го прават на нас. Буквално. Па како обстанавме? Што многу ме луши, што многу ме лути од Бугарија. Па како обстанавме? Македонски непокор, знаеш, инат. Ние сме серд, инат. На почеток на 20 век има едно соопштение кое доаѓа од Лигата на народите, а тоа е
Соединетите Американски држави каде интелектуалци се потпишуваат за поддршка на Македонија и на македонците. Од каде па потекнува на Западот и на Америка таа поддршка кон Македонија, кој ден денеска, да речеме во разни форми, стои неприкосновена? Тоа е многу интересно прашање и тоа е суштината во двете култури повторно. Во еден историски период на создавање на бугарската држава, пред се конституирање на бугарското модерно кнежество, ослободувањето од отоманите, се направи под капата на Русија. И бугаризмот беше киднапиран од императорскиот двор на романите, на Романовите, семејството Романови, на руската династија, и развојот на бугарската држава западниот свет ја констатираше како ширење на руското влијание на Балканот. И затоа западните земји им ја уништија Сан-Стефанска Бугарија. Не ја дозволија со Берлинскиот конгрес. Додека па македонизмот, како идеологија, секогаш ја имал британската поддршка, германската поддршка, по современо време од Вудро Вилсон навака, американската поддршка. Македонизмот се прецепира како идеологија која е отпорна, која дава отпор на руското влијание, а бугаризма кој го шири руското до ден денеска. И така е и денес. Јас сум носител на македонизмот современ, се борам за надграден македонист, се борам за наше тотално пријателство со Америка, а бугарските пријатели се до ден денеска се слуги на русите. И покрај тоа шират руско влијание во Македонија. ЕУ и НАТО? Ма каква ЕУ кога НАТО немат влада нивна нема сертификат во НАТО, а земја членка на НАТО се. Нема врска тоа. Ги примија од сожалување. Кажа пред 2 месеци, пред месец и пол, генсекот на НАТО кажа: "Вие бугарите може да напуштите НАТО ако сакате." Ве примивме со сожалување. Тоа го порача актуелно генерален секретар. Ги примија за да се намали бугарското влијание за НАТО. Руското влијание се извинувам. Да. И сега бугаризмот културолошки и за да се заобиколи Србија која знаа дека не може таму да го сузбија руското влијание и да става Србија под некаков што е најголемата болест на светот? Тампон зона да ја направи. Која е неизлечива болест на светот? Идеологијата. Инсепшн. Ако примиш ти идеологија во тебе, даваш глава, ти сечат и ти не се откажеш идеологијата. Па еве го гледај ги македонците. Така е. Видија нашата идеологија дека постоиме и обстоиме. Тоа го знаат американците. Ако бугаризмот, идеологија кој го прими руското влијание и е нивни репрезент, нивни перјаник на Балканот, во Југоисточна Европа. Тоа што они бугаризмот го констатира како непријател на нивните стратешки интереси за развој, за расширување на НАТО и ЕУ во Југоисточна Европа. Обратно, Русија не само што е загрижена за Македонија, може ништо не значи Македонија на Русија воопшто. Русија се грижи да го спречи проширувањето на ЕУ и на НАТО во Источна и во Југоисточна Европа. НАТО бугарите не успеа да се спротистават, да направат, проба Бојко Борисов да направи малку мангели со НАТО, со таа Илинденска Македонија, кој се сеќаваш, добија 2 жешки шамари од Вашингтон и се повлекоа од правење проблеми за НАТО. Не те разбирам, ама ајде виќе немам време за сите детали. Ќе прегледаш емисијата па ќе сватиш. Сега за ЕУ им успеа тоа, бидејќи американската администрација беше сериозно повлечена од балканските прашања со председателот Трамп. У смисла, зошто Илинденска Македонија би била до толку ова за да мора шамари да се делат? Тоа беше тројански коњ за да пропадне Преспанскиот договор и да не се прошири НАТО. Нарачка од русите. Русија сега се бори... Чекај, Илинденска Македонија не беше презентирана од Зоран Заев? Да, во Софија му го кажа предлогот. И залета. Тука се залета и после му се јави Ципрас му каже полека не летај, овие моите идеолози што создаваат држави векови уназад, викаат не. Ајде, да објасни се па да видим. Охи беше не. Охи не. Охи. Сега. Денехи. Бугаризмот од своја страна значи го има Западот како непријател. И тоа ќе се соочи сега, наредниве месеци со тоа. Како тоа мислиш? Па ребугаризација на Македонија е подпаѓање на Македонија под руско влијание. Замислиш се согласат западните да попадне Македонија под руско влијание по умот на Краси и по умот на Екатеринчето. Па што не... Па тоа нема шанси. Па што не направат? Па тоа нема шанси, никој Затоа и сега и грекот не мислиш дека во синергија работат, синхроно работат грците и бугарите во целава оваа игранка? За ништење? Грција е германско-британска држава.
А што? Германците се многу љубители на Македонија. Германците, зависи кој дел од германците, не они од Штази, другите се љубители на Македонија. И се да завршам, само да поентираме, ние сега имаме таа среќа историска да најцврстите, најсилните, модерната империја, Америка, стои на страната на македонската државност. Онаму каде што ние сакаме да одиме во Европска Унија, се исто под силно влијание американско. Значи, дајде да искористиме таа шанса. Да престанеме со приказните сеславјански браќа. Мене ми е смешно. Македонци што тврдат дека се антички македонци, што застапуваат твојата теорија дека не сме Словени, со русите имаме ништо заедничко, се најголемите русофили. Не. Како е тоа можно? Напротив. Смешно е. Ја викам дека и тоа како сме блиски и со Срби и со руси, дека сите они па имаат потекло од тука. Од тука е потекнено. Тоа е мојот инстинкт дека ми го имаме историска шанса да искористиме коњицата на Александар Македонски кога пребегува по распаѓањето и смртта негова на сите страни. Тоа е тоа. Нема врска. Не знам дали сум во право, ама тоа е што го знам. Коњаницата заминава во Египет, го донеле него таму. Да завршам сега. Со ние ова историска шанса, ние македонците сме немале никогаш ваква историска шанса. Империјата во актуелниот историски момент, некош бил Рим, некош била Москва, некош бил Париз, сега е Вашингтон, светската империја. Да стои за нашата државност. И ние да не знаеме тоа да го искористиме, тоа ме боли и тоа ме нервира. Сега имаме најголема историска шанса македонците да создадеме држава на место и да ја завршиме работата, да станеме и просперитетна држава. Ние не станеме престолнина на светот. У овој момент СДСМ е на власт и се е во рацете во моментот. Се е во моментот во рацете на Заев. СДСМ се, можеби Заев лично не, он покажува некои разлики, но неговата партија е строго роб на југословенскиот концепт, на југословенската доктрина. Па нели го подготвуваа него западните? Нели целата поддршка не му стигна од запад? Зато го одвои во неговата партија, ако ме слушне. Значи он покажува разлики, но неговата партија е заложена тоа. Од друга страна СДСМ во суштина тоа го видовме ова кога рипна неговите за одбрана на Тито. Тука Бучковски ова што кажа вечерва далеко од тоа да го поима и да го разбира. Што кажа Бучковски за извином поима? Не го разбира ова, што зборуваме вечерва. Добро? Не го разбира. Ако не да Господ купиме делови за сухоите сега, може. Али ова далеко од тоа сме сега. Не, мене ме боли ова што случува на Македонија. Ја не сакам ми се повтори грчкото сценарио, 30 години да седиме надвор од ЕУ за расправи се со бугарите. Значи ме боли искрено. Што е тоа грчко сценарио? Па со грците седевме надвор од ЕУ, ние пред Хрватска ќе влезевме во ЕУ. Со Словенија заедно. Ради кавгата со грците останавме надвор. Сега ради бугарите ќе останеме уште 30 години надвор. Што може да се направи? Дали ќе му успее на Заев? Јас мислам дека ова прашање ќе помогнат да го решиме Соединетите американски држави наредниве месеци и очекувам да се реши бугарскиот проблем се надевам неправна формулација која може би покомна и за нас, туку да едноставно направиме оставинска постапка со бугарите. Да се раздвоиме и секој по својот пат. Да си ја расчистиме она што не е расчистено од нашите дедовци и прадедовци. А викаш дека токму тоа ќе значи пропаст на Бугарија? Не, ќе им дадеме неспорен наследен дел на она кое ќе го потврди нивниот експанзионистички дух на раното бугарско кнежество. Дали ни се исплати тоа да го направиме? Дали постои ризик? Ако сакаме Македонија на македонците, ни се исплати. Може да ти се заблагодарам тука? И јас на тебе, благодарам многу. Па мислам дека извини вака на тебе да не Не, ворете, не е тоа проблем. Мислам дека имавме доволно време, не мора. Доволно е, да. Мислам дека имавме доволно за можеме уште еднаш да направиме една во не знам, ајде ќе размислам, ја импулсивно и интуитивно ги правам емисиите и спонтано гледам и ќе го согласиме термин Господ да ве понатаму. Океј, ти благодарам многу за гостувањето и за објаснувањето. Почитувани гледачи. Да, благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Емисијата за пар часови ќе биде ставена на YouTube. Лека ноќ и пријатно.